Либерално-демократската партија синоќа во Битола го отвори новиот штаб кој се наоѓа во новиот районски пазар кај Веро. Со ова очекуваат да освојат повеќе приврзаници и да ја наметнат ЛДП како трета клучна партија на политичката сцена во Битола. Суштината на новиот пристап е што поблиску да се приближиме до граѓаните, значи во што повеќе населби да отвориме штабови, да отвориме места каде што луѓето ќе може огромниот интерес што постои за нашата изборна платформа е едноставно да го осведочат, да добијат подетални информации, особено интересен голем интересот за нашиот проект Секој граѓанин акционер, каде што предвидуваме од преостанатиот државен капитал секој полнолетен граѓанин да добие акции во значителна вредност. Нашите првични проценки говорат дека државниот капитал тежи над 4 милиарди евра, што во моментов го управува владата, така што се работи за еден исклучително значаен потенцијал кој што во нашите планови и програми треба да биде поделен на граѓаните. Пред околу 3 седмици ЛДП ја презентира политичката програма што резултирало пак со зголемување на членството. Од промивањето на програмата, колку што сум информиран, зголемен е бројот на членови на преку 140, што не се случило навистина долго време. А што значи успех? Успех значи се разбира да во петка имаме и пратеник од Битола. Се разбира, ние во петка, бидејќи изборната единица ја цениме како исклучително значајна, затоа за ова изборна единица го планираме како носител еден од нашите најквалитетни кадри, еден од нашите најдобри, најекспонирани пратеници, господинот Жерновски. Вториот на листата ќе биде од Битола, така што ние очекуваме и вториот на листата сигурно да влезе и очекуваме, значи, во наредниот пратеник да имаме во собранието. Вие знаете колку се остри и добри нашите советници во Советот на Обштина Битола, па очекуваме еден од нив да имаме и во Националниот парламент во Скопје. Од ЛДП тврда дека Македонија нема доволно капацитет за да го организира гласањето на диаспората на престојните избори. Ние отворивме дилемата не само околу она што денеска го признаваат сите, дури диаспората, дека Македонија не е спремна да организира такви избори. Ние токму преку битолските примери на малолетни лица почнавме да откриваме големата афера, дека најверојатно над 16.000 малолетни лица се во моментов присутни на избирачкиот список кои што немаат право на глас. Сето тоа кажа дека некој во Македонија не сака да се организираат фери демократски избори. Но сите тие кои се распоредат по изборни единици носат фактички по 6 пратеника. Во новата влада потребно да има партија која ќе биде коректив, а таква партија е токму ЛДП, рекоа синоќа од оваа политичка партија.